Последната седница во годината која изминува, 40-та по ред на Советот на општина Кочани, ќе се одржи во петок на 25 декември, со почеток во 10 часот. По предлог материјалите за седницата се очекува утре да расправаат две комисии. Комисијата за финансии, буџет и локален економски развој ќе расправа по предлог буџетот на општината за 2016 година, како и по предлог одлуката за извршување на буџетот на општината за наредната година. Членовите на оваа комисија се очекува да расправаат и по предлог одлуката за разработка и спроведување на проектот Развој на специјализирани видови на туризам во прекограничниот регион, по предлог одлуката за проектот Инвестиции во инфраструктурата од мал обем за превенција од поплави во прекограничниот регион, како и по предлог одлуката за спроведување на проектот Заедничка иднина со зелени згради. Комисијата за комунални работи, планирање и уредување на просторот и заштитата на животната средина и природата ќе расправа по две точки од дневниот ред, кои се однесуваат на урбанизмот. Имено членовите на оваа комисија ќе треба да се произнесат по урбанистичко-планската документација за вклопување на бесправно изградени објекти, изградени надвор од планскиот опфат за катастарска општина Кочани, потоа за Оризари, Бели и Пашаџиково. Ќе биде разгледана и одлуката за донесување на измени и дополнувања на блок 2 од деталниот урбанистички план за град Кочани, дел од урбана единица 10, зона за лесна индустрија и мало стопанство во општина Кочани.